Годинава нема да гори суроварскиот оган, ниту ќе се скрши лепчето со паричка за Василица во штипската населба Железничка. Организаторите на Суроварската вечер ќе ја заобиколат традицијата поврзана со прославата на Стара Нова година и празнувањето на Свети Василиј, поради временските услови и сезоната на грип. Наместо голем црковно-народен собир, оваа манифестација ќе добие хуманитарен карактер, ќе се донираат пакети со храна на социјално загрозените семејства. На Суроварски оган нема да се пале, ради временските неприлики, ради грипот и тоа, а собраните средства што ги имаме тука ќе се донираат на социјално загрозените семејства на урбаната заедница, тука неколку семејства што ги имаме. Помошта ќе биде дистрибуирана утре. Има собрано прашоци, брашно, зајтин, шеќер, се намирници што е за прехрана, значи имаме доста ствари собрано и значи утре ќе бидат поделени на социјално загрозени семејства во нашата урбана заедница, местната заедница Железничка станица. Неодржувањето на Суроварската вечер не значи изгаснување на традицијата. Од урбаната заедница велат дека до година ќе продолжи. Сите жители, традицијата ќе продолжи. Наредната година нема да згасне, сега сите средства ќе одат у хуманитарни цели што ги имаме прибрано. Повеќе од две децении жителите на штипската населба Железничка ја слават Сурова со сите обичаи поврзани со народниот фолклор. Се палеше суроварскиот оган, со песни и ора се испраќаше старата година, а се благословуваше новата. Секој со надеж дека паричката ќе се падне кај него и ќе му донесе кумство и многу берекет. Лани, во жалост, во населбата скромно се одбележа Суроварската вечер, се скрши само погачата со паричка. Инаку во делчевското село Цвегор течат подготовките за карневалот Цвегорска сурова и Василичарската свадба. И беровското село Ратевци се подготвува за карневалот Бамбурци. Маскираните момчиња на Свети Јован Крстител со страшни маски и ѕвонци и годинава ќе ги бркаат лошите духови од селото.